Го известив Црвенковски дека имаме намера да поднесеме тужба, дека истата е правно заснована, дека би можела да трае од 3 до 5 години и дека постои ризик да го изгубиме или да го добиеме спорот, но дека имаме добри аргументи и желба да го добиеме. Неговиот одговор беше многу краток. И што ако ја добиеме таа тужба? Зошто ни е потребна Македонија да ја тужи Грција пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг? Зошто трошиме и губиме време? Тоа беше краткиот разговор и неговиот единствен интерес по однос на нашата тужба против Грција во Хаг. Ниту еднаш повеќе не се случи да ме повика како министер за надворешни работи, да се заинтересира, да ме праша до каде е тужбата, како оди развојот, дали настапивте на првото рочиште, кои се против аргументите на Грција. Напротив, во неговото обраќање пред Собранието на Република Македонија во 2008 година излезе и даде обраќање во кое што изјави една реченица која што ни наштети во судскиот спор. Кажа дека Македонија досега не преговарала со Грција во добра волја за надминување на спорот, туку дека ние сме глумеле преговори. Таа изјава што ја даде Црвенковски како претседател на Република Македонија пред Македонското собрание беше искористена како аргумент од грчката страна пред судот во Хаг.